Македонско црковно радио, Македонски глас. Под покровителство на Македонската православна црква. Раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген. Почитувани, добар ден и добре дојдовте во нови 70 на минути од емисијата Македонски глас на Македонското црковно радио од Детројт. Јас сум Небојша Карапеевски и еве што ви подготвив за денес. Во соопштение, Министерството за образование и наука констатира дека Тетово е општина која најлошо ги менаџира своите надлежности и обврски во областа на образованието. Председател Стево Пендаровски одлучи да не го потпише указот на прогласувањето на Законот за измените и дополнување на Законот за игрите на среќа. Промоција на Тетовскиот плоштад на новите контейнери и камиони за собирање на смет на компанијата Зубермахер. Тетовчанецот Лјупчо Коцески е избран за нов државен обвинител. Побрзи услуги и намалени трошоци на граѓаните во Општина Битола. Фудбалскиот клуб Тетек со нов стручен штаб и 9 нови фудбалери ја започнува пролетната сезона во втората македонска лига. Ново формираниот пливачки клуб Шкорпион со Тетово станува дел од надпреварувачкиот систем на пливачката Федерација на Македонија. А на самиот почеток еве што рече митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф, кој изврши мал водосвет, а потоа изврши годишно закројување на лозовиот насад по повод празникот Свети Маченик Трифун во Лешок. Тој на присутните им се обрати со кратка беседа, на која меѓу другото истакна: на денешен ден постои еден прекрасен обичај кој и ние овде во Лешок и насекаде во Пологот ги закројуваме лозјата, и сето тоа е проследено со црквен благослов, затоа што според народната традиција и црковното предание, Свети Трифун е заштитник на лозарите. А лозјата со својот плод, грозјето, имаат длабока символика во православната црква, зошто според зборовите на Спасителот, виното кој он на тајната вечера го благослови и им го даде на своите ученици, а преку нив и на сите нас, стана символ на Христовата крв. Крв која се излеа за сите нас, која ги очистува сите наши гревови и која според светата тајна причест им се дава на православните христијани за соединување со својот Бог. Денес кога го прославуваме Свети Маченик Трифун, кој го положил својот живот уште како момче заради верата во Христа, не сакајќи да се откаже од Христа и неговото учење, Светата Црква не опоменува и не подсетува да се угледаме на неговата цврстина и непоколеблива вера, па да можеме и ние со вистинска вера да го исповедаме учењето на нашата Света Црква. Од нас во денешно време Господ Исус Христос не бара мачеништво, но бара сериозно припаѓање и исполнување на законот и прописите на нашата Света Православна Црква, ако сакаме достоинствено и чесно да го носиме името православни христијани. Што блика земја
Ај што други ден је ног је силно свира земљата. Ја за пресува. Та панка што бије таму добро ми је. Вино хај што блика зенја да отпресниває. Контролите на Државниот просветен инспекторат над работата на основните и средните училишта во државата во изминатите неколку месеци потврдуваат дека Тетово е општина која најлошо ги менаџира своите надлежности и обврски во областта на образованието. Тоа е резултат на несоодветно работење на градоначалникот кој наместо на квалитетот на наставата и интересите на учениците е фокусиран на политички игри кои ги спроведува токму преку образовните установи. Од страна на просветните инспектори констатирани се бројни неправилности, особено при избори и именување на директори, и тоа во 7 општински основни и средни училишта, за што се давани насоки за постапување и поведување на соодветни постапки. Во 3 училишта, Истигбал, Ѓерч Кастриот, Скендер Беу во Порој и Беса во Мала Речица, именувани се директори кои не ги исполнуваат условите за извршување на функцијата. Двајцата од нив во Истигбал и Беса се назначени и без да се спроведе оглас за избор на директор, исто како и во гимназијата 7 март. Во средното училиште 8 септември не е распишан оглас за избор на директор, 3 месеци пред истекот на мандатот на актуелниот директор на училиштето, како што наложува законот, додека во гимназијата Кирил Печинович противзаконски е разрешен директор и не е постапено согласно насоките од записникот на просветните инспектори при констатирање на прекршокот, што пак е утврдено за време на контролниот надзор. Најнов случај на констатирана нерегуларност е обидот на директорката на основното училиште Лирија за превземање на вработени од други институции со лажна изјава, за што се известени надлежните органи и институции за понатамошно постапување. Законите важат подеднакво за сите и мора да се почитуваат. Раководството на Општина Тетово е свесно за прекашоците кои ги има направено и залудни се обидите да се даде политички контекст на реакциите на институциите и на голем дел од тетовските граѓани. Никој не е над законот и за непочитувањето треба да знае дека сноси одговорност и има последици, се вели во сообщението на Министерството за образование. Yeah.
маркетинг. Осигурителниот агент Винце Поповски и неговата компанија Custom Insurance ви гарантираат дека сите нивни клиенти се со индивидуални потреби за осигурување. Приоритетот на осигурителната компанија Custom Insurance е да обезбеди осигурување кое е специфично за секој еден од нивните клиенти. Во компанијата Custom Insurance, во собственост на нашиот сонародник Винце Поповски, нудат лично, бизнис како и животно осигурување. За детални информации јавете се на 586-731-3367 или пак посетете ги на 50551 Van Dyke во Shelby Township. Семејствата на Вуджек и Калкатера им служат на народот на Детроит веќе подолго од еден век. Нивната неспоредлива услуга искажува голема доверба која им ја искажуваат на генерации и генерации наред. Нивните две локации во Стерлинг Хајтс и во Шелби Тауншип пружаат благосклонен амбиент со кој ви пружаат длабоко и значајно искуство. Тие ви ветуваат дека вредноста за сите трошоци околу погребите е во околностите на вашиот буџет, додека планирате да оддадете почит на еден живот кој бескрајно и многу ви значи. Со вашите прашања јавете се на телефоните во канцелариите Стерлинг Хајтс 586-826-8550 или пак во канцелариите на Шелби Тауншип на 586-677-4000. Маркетинг. Машко срце ке ми застане. Ех, со тоа тело како смија прдиш. Леле Боже мајко, ке ме полудиш. Жена ко тебе родена за мене, моите очи до сега не виделе. Опиени спунет, не знам што да правам, ама знам ке мора да те освојам. Знам ке мора да те освојам. Ти ке си моја, само, само моја. Твојот поглед тоа ми го ветува. Јас ке те љубам, тебе ке те љубам. И твојто срце ке го украдам. Ти ке си моја, само, само моја. Твојот поглед тоа ми го ветува. Јас ке те љубам.
srce njego ukrada. I tvojto srce njego ukrada. Председателот Стево Пендаровски одлучи да него потпише указот за прогласување на законот за изменување и дополнување на законот за игрите на среќа и за забавните игри, што Собранието на Република Македонија го донесе на седница одржана на 7 февруари. Одлуката е донесена врз основа на детална анализа од текстот на законот и на постапката во која овој закон е донесен, како и по спроведените консултации со делегацијата на Европската Унија во Република Македонија, како наш најважен партнер во земјата во процесот на преговори. Председателот Пендаровски смета дека измените и дополнувањата на законот се донесени преку несоодветна употреба на забрзана процедура за усогласување на нашето законодавство со правото на Европската Унија, популарно познато како процедура со европско знаменце, во ситуација на отсутство на суштинско АКИ, задолжително право на Европската Унија во областите што ги опфаќа овој закон и фактот дека законот не наведува дури ни легитимно ЕУ АКИ, што може да биде релевантно. Председателот Пендаровски, имајќи ја в предвид важноста на сеопфатното регулирање на оваа област, но и за легитимните и оправдани грижи на граѓаните во однос на можното штетно влијание на игрите на среќа и забавните игри врз младите, особено врз нивниот психолошки развој, го повикува Собранието без одолжување одново да почне дебата и постапка за ова прашање, ново редовна законска постапка со широка и инклузивна дебата со сите засегнати страни, онака како што и доликува на една зрела парламентарна демократија. За одлуката, председателот Пендаровски го информираше и председателот на Собранието Јован Митревски, се вели во соопштението од кабинетот на председателот на Македонија Стево Пендаровски. Сака да ви наздрави,
чаша. Ајде запејте, време е за славје. Господа ни подари велике ти здравје. Ајде запејте, време е за славје. Валандовски сватвари ке свират до сабајле. Во Тетово представниците на Обштинската администрација заедно со компанијата Зубермахер и основачот Ханс Рот на площадот се пофалија со новите контейнери и камиони со кои ќе се собира сметот. Австријската компанија преку јавно-приватно партнерство го превзеде стопанисувањето со отпадот, а за почеток се донесени 8 камиони и 400 контейнери од по 1 тон. Прво целта е да се успее да се собере отпадот, во следната фаза ќе одиме и на селекција и со третирање на отпадот. Бројот на вработени според договорот и физибилити студијата е да биде околу 100 кои ќе бидат превземени од постојното комунално предпријатие, но според сегашните информации тој број е веќе надминат. Во првата фаза на снабдување со контейнери има над 400 контейнери од по 1000 литри, а натаму согласно потребата ќе има и дополнителна опрема. Во моментот дополнително на камионите кои веќе ги има ова предпријатие се донесени 8 нови, истакна градоначалникот Билјалка Сами. Ова партнерство на Зубермахер е второ по големина во однос на население, иако имаат веќе 20 такви примери во градови во земјите на Централна Европа. Се планира формирање центар за собирање на отпад од граѓаните, поставување пунктови за собирање отпад, акционен план против неадекватни места за отпад, подигнување на свеста за правилно фрлање на отпадот во контейнери преку информативни кампањи во медиумите, поставување бесплатен екоброј и веб апликација. Работата со децата во градинките и училиштата е исто така приоритет. Дури и најмалите треба да се едуцираат да можат да направат правилна селекција на отпадот и влијанието врз животната средина. Мислам дека ова е особено важно, а гледам дека во Австрија и во другите земји каде што сме активни, колку децата се заинтересирани и ентузијасти да бидат вклучени, истакна Ханс Рот. Во втората фаза, тој најави дека ќе се реализира пилот проект за посебно селективно собирање на органски отпад, хартија, картон и лесна амбалажа.
Осигурителниот агент Винце Поповски и неговата компанија Custom Insurance ви гарантира дека сите нивни клиенти се со индивидуални потреби за осигурување. Приоритетот на осигурителната компанија Custom Insurance е да обезбеди осигурување кое е специфично за секој еден од нивните клиенти. Во компанијата Custom Insurance, во собственост на нашиот сонародник Винце Поповски, нудат лично, бизнис како и животно осигурување. За детални информации јавете се на 586-731-3367 или пак посетете ги на 50551 Van Dyke во Shelby Township. Семејствата на Буџек и Калкатера им служат на народот на Детроит веќе подолго од еден век. Нивната неспоредлива услуга искажува голема доверба која им ја искажуваат на генерации и генерации наред. Нивните две локации во Стерлинг Хајтс и во Шелби Тауншип пружаат благосклонен амбиент со кој ви пружаат длабоко и значајно искуство. Тие ви ветуваат дека вредноста за сите трошоци околу погребите е во околностите на вашиот буџет, додека планирате да оддадете почит на еден живот кој бескрајно и многу ви значи. Со вашите прашања јавете се на телефоните во канцелариите Стерлинг Хајтс 586-826-8550 или пак во канцелариите на Шелби Тауншип на 586-677-4000. Маркетинг. На собраниска седница за државен јавен обвинител беше избран Јупчо Коцевски од Тетово. Тој беше избран со 62 гласа за на 140-та пленарна седница. Коцевски доаѓа од позиција обвинител во Републичкото јавно обвинителство. Тој беше адвокат во Тетово над 15 години, а во 2008 година бил избран за виш јавен обвинител во Гостивар. Во Републичкото обвинителство има работено неколку години. До изборот на собраниската седница дојде откако беше распишан оглас од страна на собранието. За функцијата се пријавија и обвинителките Фатиме Фетај од Вишото јавно обвинителство Скопје и Лидија Рејчевич од Основното јавно обвинителство од Скопје. Но со мнозинство гласови беше избран Љупчо Коцевски од Тетово.
викаш, девојко, од која земја далечна, јас нигде немам видено толку убава. Снага тенка, висока, со очи сини небесни, со глас што душа ми лува и ми кажува. Граѓаните кои веќе ги заменија важечките возачки и сообраќајни дозволи нема да ги добијат парите назад, информираат од Министерството за внатрешни работи по одлуката испратена во службен весник, туку само оние кои сега ќе ги заменат. Како што може да се прочита во одлуката која е испратена на 14 февруари, не е предвидено да им се враќаат парите на оние граѓани кои веќе ги заменија важечките возечки и сообраќајни дозволи заради усогласување на документите со уставното име на државата Република Северна Македонија. Одлуката за граѓаните да можат да извадат возечка и сообраќајна дозвола без паричен надомест е дадена во службен весник на 14 февруари 2024 година. Со одлуката нема да се наплатува кога ќе се врши замена на важечка возечка дозвола со надпис Република Македонија со нова возечка дозвола со надпис Република Северна Македонија до 31.12.2024 година. Исто така нема да се наплатува кога ќе се врши замена на важечка сообраќајна возачка дозвола со надпис Република Македонија со нова сообраќајна дозвола за возило со надпис Република Северна Македонија до 31.12.2024 година. Одлуката стапува на сила од денот на објавување во службен весник на Република Македонија, велат од МВР. Во Министерството засега не прецизираат дали во одлуката ќе бидат и граѓаните кои веќе ги замениле документите заради името, а им биле важечки. Министерството за внатрешни работи ги известува граѓаните дека согласно решението за цените на образците што ги издава МВР, возачките дозволи и сообраќајните дозволи со името Република Македонија, кои се уште се важечки, се заменуваат во редовна постапка со нови со името Република Северна Македонија и притоа на граѓаните не им се наплаќа цената пропишана за тие образци до 31. декември 2024 година. Но за истите документи пропишана е административна такса која се наплатува согласно Законот за административни такси, кој се уште нема претрпено измени во овој дел. Министерството ќе предложи измена на законот со цел и административната такса да не се наплаќа, соопштуваат од Министерството за внатрешни работи.
svake doska da zapeja. Odo makedonskoga zaigra. Momi makedonki pesna da zapeja. Momci makedonci oro da igra. Momi makedonki pesna da zapeja. Momci makedonci oro da igra. Општина Битола продолжува со поедноставување на постапките за граѓаните согласно законската регулатива и можностите за имплементација на нови решенија. На официјалната веб страна на Општина Битола поставени се променети образци, барање за предбележување, прибележување и запишување на градби од втора категорија во катастар и постапката се одвива согласно законската процедура преку Општина Битола со доставување на пополнето барање и оригинални уплатници без доставување на проектна документација снимена на CD. На овој начин значително се поедноставуваат постапките и се намалуваат трошоците за граѓаните. Од друга страна, неодамна имплементираниот ГИС систем овозможува целосна дигитална трансформација во урбанистичкиот сектор, централизираност на сите урбанистички податоци и нивна визуелна презентација на мапа, а со самото тоа лесно и брзо управување со целокупната урбанистичка документација. ГИС системот исто така овозможува и автоматизација на работните активности пред се во процесите на издавање на документи, односно со генерирање на изводи од градежна парцела. Пренесувањето на административниот процес во електронска форма овозможува подобрување на ефикасноста и брзината на работата на општината. Електронските бази на податоци на кои се работеше во изминатиот период ќе помогнат во полесно проследување на документите, како и поефикасна комуникација помеѓу администрацијата и граѓаните. Со оваквите процеси се зголемува транспарентноста кон граѓаните на начинот на кој што граѓанин може да пристапи на ГИС системот пријавен преку порталот gis.bitola.gov.mk и има пристап од информативен карактер до општинските податоци за сите урбанистички планови на ниво на општина. Thank you.
Kako gerda, a ne sakaš, da se kova da ti poraša. Dal od zvezdi da go prava, se do vodici. Grlo da ti krasi, duša da ti gali, Boga ti slatko, ne me poslušiš. Majka ti da gleda, tatko ti da svati, neka jastija bara mrakata. Nemoj da se praviš, neka ne me znaješ, a ne srce to me tera da vidoj da mne kane. Mera ko te golem, toj sol mi što ne se meri, vidi, a ne moja samo. Осигурителниот агент Винце Поповски и неговата компанија Custom Insurance ви гарантираат дека сите нивни клиенти се со индивидуални потреби за осигурување. Приоритетот на осигурителната компанија Custom Insurance е да обезбеди осигурување кое е специфично за секој еден од нивните клиенти. Во компанијата Custom Insurance, во собственост на нашиот сонародник Винце Поповски, нудат лично, бизнис, како и животно осигурување. За детални информации јавете се на 586-731-3367 или пак посетете ги на 50551 Van Dyke во Shelby Township. Семејствата на Буџек и Калкатера им служат на народот на Детроит веќе подолго од еден век. Нивната неспоредлива услуга искажува голема доверба која им ја искажуваат на генерации и генерации наред. Нивните две локации во Стерлинг Хајтс и во Шелби Тауншип пружаат благосклонен амбиент со кој ви пружаат длабоко и значајно искуство. Тие ви ветуваат дека вредноста за сите трошоци околу погребите е во околностите на вашиот буџет, додека планирате да оддадете почит на еден живот кој бескрајно и многу ви значи. Со вашите прашања јавете се на телефоните во канцелариите Стерлинг Хајтс 586-826-8550 или пак во канцелариите на Шелби Тауншип на 586-677-4000. Маркетинг. Јасна пара проклета, уште род сум, нема ден јас да не отсујам. Судба клета, зошто окул пат јас прелетав. Очи има фама не гледа, нема на земјава ни еден пешал бар. Срце што не заплакал, солза за мајката, солза за куќата, солза за Македонија, солза за Македонија.
gde site, kaj da ojte da se vratite. Iza doma da ne patite. Nema na zemljava ni jedan pešalbar od srce što ne zaplakao. Solza za majkata, solza za kućata, solza za Makedonija, solza za Makedonija. За крајот две вести од спортот. Вториот дел од втората Македонска лига во сезоната 2023-2024 под раководство на новиот шеф на стручниот штаб Стојан Тодоровски, фудбалскиот клуб Детекс го започнува во сабота со натпревар дома во Тетово. Новиот шеф на стручниот штаб има на располагање и 9 нови фудбалери, додека четворица играчи од Тетово заминаа во нови средини. Во првиот надпревар од пролетната полусезона во рамките на 16-тото коло, Тетекс ја пречекува победа од Прилеп. Нашите очекувања се доста позитивни и добри, бидејќи добро го одработивме подготвителниот дел. Има склоп во екипата со доста млади играчи, со некои искусни играчи, кои што се одлично составени. Мислам дека ќе бидеме мало изненадување во првенството и се надевам дека ќе го покажеме тоа уште на првиот надпревар со победа дома. Одиме на 3 бода, се другото е неуспех, вели новиот шеф на стручниот штаб Стојан Тодоровски. Во рамките на подготовките кои се одвиваа во Тетово, одиграни беа пријателски надпревари со Беса, Охрид, Башкими и Арсими. Од тетовскиот клуб заминаа фудбалерите Петар Обрадович во Грција, Рихан Зекири на Косово и Никола Саревски во победа од Прилеп. А еве и втората вест. Пливачкиот клуб Шкорпионс испиша историја кога е во прашање пливањето во Тетово. Ова е голем и значаен дел од спортот во Тетово. За прв пат тетовчани ќе бидат учесници во различни категории и пливачки дисциплини низ градовите каде што ќе се одржуваат државни надпревари во пливање. За краток период има потенцијални пливачи кои би можеле наскоро да одговорат на предизвикот и да ги бранат боите на клубот на државните надпревари. Стручниот кадар, тренерите Небојша Арсич и Станиша Златановски ветуваат дека не само што ќе го заживеат пливањето во градот, туку тетовчани во иднина ќе можат да се радуваат и на освоени награди и титули, зошто не и соборување на рекорди и учество на меѓународни натпревари во пливање, информираат од клубот. Од пливачкиот клуб Шкорпиос информираат дека се отворени за уште нови членови и ги повикуваат децата да се зачленат.
jaz. Tebe dojde čas, dosta ergen odev, ličnino mi vodev, ge ja zemam sega. Mojta majka stara, od mena si vara. Тоа би било се почитувани во ова издание на емисијата Македонски глас на Македонското црковно радио. А за крај, во Катчето за најмладите, да ја чуеме приказната чудесната флејта. Ви посакувам пријатен ден. Многу одамна се живеела некоја жена со својот син. Не биле многу богати. Имале само куче и парче сува земјица. За да го одгледа сина си, мајката морала постојано да работи. Синот израснал силен и работлив. Тој најдобро од се што знаел е да свири на флејта. Откако ќе сработел се што треба во полето, тој ќе ја земел флејтата и ќе ја ставил на усните. Само што ќе почнеле да се слушаат звуците од неговата флејта, се наоколу замирало. Изворчињата престанувале да течат. Облаците повеќе не пливале по небото. Птиците не пееле, а мајмуните престанувале да се задираат еден со друг. Сите луѓе од околијата го фалеле младиот музичар. Кога девојките од богатите домови, кои го минувале времето во забава и безделништво, ја слушнале музиката на момчето, секоја од нив сакала да го земе за маж. Но тоа сите ги одбивало. Па така, само бендисаните керки на богаташите постојано размислувале како да го погубат флейтистот. Еднаш, додека тој се шетал по полето, тие го грабнале и го фрлиле во длабока јама. Откако синот не и се вратил навечер, мајката горко заплакала и го пратила кучето да го најде сини. Кучето со силен лаеш почнало да трча натаму наваму. А момчето кое паднало во јамата било живо и здраво, само што паднало во бесознание. Тој го слушнал лаежот на кучето и го повикал. Кога кучето дошло до јамата, тој му порачал да му ја донесе флејтата од дома. Кучето со радосен лаеш отрчало до куќата и почнало да се качува на покривот каде што стоела флејтата. Откако мајката разбрала во што е работата, ја зела флејтата и му ја дала на кучето. Тоа ја зело флејтата со заби, отрчало кај јамата и му ја фрлило на својот стопан. При првите звуци од флејтата, птиците престанале да пеат, мајмуните да се задираат еден со друг и сите се собрале покрај јамата за да слушаат. Мајмуните се качиле на една гранка која се беше свила крај јамата
ја спуштиле длабоко, па момчето се фатило за неа и излегло надвор. Откако се вратил дома, тој продолжил да се живее среќно со мајка си како и порано. Но откако девојките виделе дека момчето се вратило здраво и живо, повторно ги обзела омраза и почнале да коваат нов злокобен план. Па така, за време на еден лов, тие го фатиле момчето, но овој пат го фрлиле во длабок дол. Откако паднало во долот, момчето почнало да се искачува нагоре. Се искачувал тој цели 3 години. Се хранал тој со корење од растенијата, а вода пиел од кладенците. За тоа време мајка му се изнаплакала солзи. На крајот дошол денот кога момчето се искачил до крајот на долот и се нашол на голема ливада обсипана со сонце. Откако разгледал наоколу, тој видел едно поле со речиси созреан ориз. Момчето се израдувало и тргнало кон полето. За 3 години колку што се искачувал по долот, јадејќи корења и пиејќи вода од кладенците, тој толку ослабнал и бил обраснат со брада, што повеќе личал на мајмун отколку на човек. Полето го чувале 2 девојки од блиското село. Кога го виделе момчето, си помислиле дека е мајмун, па сакале да ги повикаат луѓето со лакови и стрели, но тој им викнал: «Не, немојте да стрелате. Јас сум човек кој настрадал од непријатели. Дајте ми да каснам нешто, а јас ќе го чувам полето од мајмуните». Од тогаш тој почнал да го чува полето, а девојките му донеле оризова каша. Првиот пат дошла по старата сестра и уште оддалеку грубо свикала: «Еве ти ја кашата, земи да јадеш, грдотио валкана!» Вториот пат дошла по младата сестра, му се доближила и му рекла: «Брате, ти донесов ориз, јади ми со здравје, јас самата го направив». Еднаш пак двете сестри заедно му донеле ориз. Момчето побарало од нив оцет и чешел, за да се ја исчешла косата. Девојките му донеле тоа што барало момчето. Но по старата, при тоа јадовито рекла: «Ех, да не си намислил убавец да се сториш!» А по младата пак му понудила огледало. Тој се измил, се исчешлал и станал убаво, стројно момче. Постарата сестра прва се влюбила во него и сакала тој да и стане маж. Таа му кажала за тоа на татка си. Тој не се зачудил, ами само се насмевнал и поставил услов. Зад нашиот дом има 2 патеки. Едната е убава, а другата е целата со грмушки. И двете треба да се уредат. Утре секоја од вас нека се избере по една и нека се фати за работа. Кај која ќе дојде момчето да ѝ помогне, таа и ќе си го земе за маж. Наутро постарата сестра станала уште во црни зори и отишла кон патеката каде имало помалку работа, а на помладата ѝ останала онаа со грмушките. Момчето тргнало да им помогне и веднаш се упатило кон помладата. Постарата сестра се налутила и му се пожалила на татка си: «Зошто е толку глупав? Та не дојде каде имаше помалку работа, туку се упати кон патеката со грмушки». Татко ѝ се насмевнал и ѝ рекол: «Во ред, утре и двете подгответе му ручек. Она јадење што тој ќе го изеде, значи дека таа што го сготвила, ќе се омажи за него». Постарата одбрала ориз со месо од елен. Помладата пак, како и обично, подготвила ориз со сос и рипчиња. Момчето повторно и помогнало на помладата и јадел заедно со неа, а не со постарата. «Не сакаше бел ориз со месо», му се пожалила постарата сестра на таткото, «а ете, оризот со сос го изеде». Таткото повторно се насмевнал и рекол: «Сега секоја од вас нека му подготви постела. Чија постела тој ќе одбере, за таа сестра и ќе се ожени».
по старата сестра подготвила белоснежна покривка, шарена рогозина, многу убава постелнина, убав душек и извезена перница. Помладата пак зела кафеава покривка и обична постелнина, а наместо перница ставила дрвена перница. Откако завршила со работа, таа отишла во кујната и почнала да преде. Момчето исто така дошло во кујната и долго се му абетал со девојката, а кога дошло време за спиење, тој ја одбрал постелата што таа ја подготвила. Следниот ден, татко им и направил свадба. Повторно се зачуле звуците на флейтата, славејќи ја чистата љубов. Момчето со својата млада жена се вратил кај мајка си и така продолжиле да живеат со труд и во убавина. Македонско црковно радио, Македонски глас, под покровителство на Македонската православна црква, раѓање на Пресвета Богородица во Стерлинг Хајтс, Мичиген.